Во богатата палета на културни настани во рамките на Битолско културно лето оваа година ја имаме повторно нашата Сузана Турунджиева, секогаш наш драг гост и на Тера телевизија, но секако и во Битола, но и во рамките на Битфест. Сузете, добре дојде во ритмот на градот, како се чувствуваме сега во Битола? Како и секогаш возбудено, ти благодарам и тебе, посебно на Тера телевизија која ме прати. Имавме и заеднички почетоци и Тира и јас, така да секогаш со голема носталгија се навраќам на тоа време. А и секое моје доаѓање во Битола одново ми ги раскопува спомените, посебно убавите од едно време кои навистина премногу ми недостигаат, затоа и често пати пишувам, затоа и се заборавам понекогаш пишувајќи. И се трудам на некаков начин да се она што мене ме исчеличи, се она што мене ме направи подобра и посилна, да го споделам и со луѓето. Не само заради тоа што сите животни искуства се уникатни и поинакви, туку и може би некому и ќе му помогнам да му ги олеснам некои тежини на кои сите животот порано или подоцна знае да не ги сервира. Разговаравме нели минатиот пат кога токму гостуваше во Битола за промоција на две од твоите книги и денес исто така имаме промоција на Среќометар. Ете да проговориме малку повеќе околу таа книга. Среќометарот е нешто кое е резултат на се претходно напишано, значи тоа е деветта моја книга која ја имав започнато пред отприлика 15 месеци од денеска наназад, ако го рачунам времето, во времето кога навистина бев речиси сигурна дека среќата е на моја страна, дека среќата работи во моја полза, дека конечно некои работи почнуваат да се реализираат и некои мои дамнешни соништа да фаќаат колосек таму право кон целта, но наеднаш се скрши секако како некоја стаклена вазна или порцеланска кога ненадејно ќе падне и ќе се распрсне на милиони делови. И иако бев во тој период во завршна фаза на Среќометарот, го баталив и го имав на вистина оставено добри 7-8 месеци во мирување, дури еден период и си велев, што ќе се навраќам јас на тој ракопис кога не чувствувам како да фатам ритам повторно да му се навратам на темата среќа, бидејќи на вистина во еден миг ја вкусив сета горчина на животот, сета болка која порано не ми била толку многу позната, бидејќи смртта како појава, неминовна појава во животот ми беше позната, но во ситуации во кои некако имав може би и време да се подготвам на неа, на истата. Но минатата година, кога толку сурово, ненадејно и во миг животот ни ја покаже најгрдата страна и кога во сон го зеде Маријан, за жал во присуство на Матеја, која беше единствена во тој миг со него, тоа беше дополнителна травма и болка која не чинеше уште многу време да заздравуваме и да се зацелуваме. Јас навистина не знаев како да ги соберам скршените делови од мене, за да можам да излезам и од таа физичка и од таа психичка болка која ја носев со денови, не знаејќи дали да си помогнам себе си или на моето дете, кое навистина имаше голема потреба некој да ја помогне, да ја некако да ја премости таа голема тага и загуба. И некаде на преминот помеѓу 2016 и 2017 собрав храброст да го отворам лаптопот и да влезам токму во тој фолдер, токму во тој текст и да видам што сум пишувала во миговите кога сум мислела дека среќата вистина е на страната на Сузана. Си реков, ќе го земам лаптопот со мене, заминав на зимување. Ако успеам да врзам крај со крај и да го составам животот пред и потоа, ќе го завршам текстот. Ако не, го бришам и навистина никогаш повеќе нема да се вратам на темата Среќометар. И можам да ти кажам дека за 7 дена, колку што останавме во Крушево оваа зима, јас успеав да го заврзам животот, некако силно да го стегнам, да соберам сили. Дури во тој период и во најубав ненадеен снег кој ни се случи последнава зима, успеа и на Матеја да ѝ се врати радоста, на смевката,
да и се врати сјајот во очите, дури и тога што почна некако на неизин начин да го одболедува сето она кое што го доживеа, и тогаш сватив дека навистина среќата не била завршена приказна и дека се уште има причини за кои ние треба да се радуваме, да се смееме, да пееме и да правиме се што и заеднички и поединечно не правило и се уште не прави среќни, токму и на тие поглавја се задржа во Среќометарот. Дека неминовно е некој планирано или непланирано, ненадејно или да имаш време да се припремиш да се раздели од нас. Токму на тие нешта и сакав да ставам акцент дека секогаш треба да се најде смисла како да се продолжи животот, дека секогаш треба да гледаме напред, бидејќи вртејќи се назад само ќе тапкаваме во место и нема никако да можеме да се одглавиме од тоа минато, колку и да било тоа непријатно, колку и да оставило трауми во нас. И така да Среќометарот ме промени и мене лично, ги промени многу мои читатели кои од март наваму го читаат веќе и го нарачуваат, се преведува на два јазици, на англиски и на српски се преведува, ги прошета сите континенти, јас сум многу горда, веќе Среќометар 2 ми е во завршна фаза исто така, заедно со уште еден нов роман и се надевам дека ова ќе биде богата есен, повторно со средби и преградки со многу читатели ни земјава, бидејќи традиционално ги организирам и есенскиот и пролетниот караван. Многу бави пораки слушнахме токму ете за нашите гледачи, од она што ние го знаеме нели од твојот живот имало нели повеќе такви емотивни тешки ситуации кои што сузе ги победува, нели мора да се најде тој начин токму да се пребродат тие ситуации последната ете за жал од минатата година. Што е она што те мотивира некако да продолжиш напред и колку пишувањето може бити помага во тие ситуации? Секогаш пишувањето успева да ми помогне да ги избистрам, да ги изфилтрирам лошите мисли. Контактите со луѓе слични на мене исто така ме мотивираат и ми даваат сила да видам дека секогаш од некое лошо има и многу полошо, и ако може би тоа е една истрошена фраза. Музиката исто така ми помага да бидам целосна, бидејќи колку пати да се обидов да ја смирам во мене, таа повторно се бунтуваше, повторно од некаде ровареше. И навистина, може би, животот и раскрсниците во животот ме однесува на некоја сосема поинаква страна, но ете, јас никогаш не ја го свртев во потполна смисла грбот и секогаш правам нешто ново. А верувам дека се додека ме служи видот добро и додека ја контролирам спондилозава која ја развив токму поради пишувањето и поради седењето во таа иста положба, ќе пишувам бидејќи имам клавирот претходно. Се заедно, вклучувајќи го тука и слитакањето и цртањето и така натаму, сето тоа се надобрзе едно на друго, но вежбам, одам на терапија, правам третмани и така да сето тоа ми помага да бидам во форма. Сузе, ти благодарам за ово прекрасно, позитивно интервју. Туринџева е секогаш со позитивни пораки, секогаш од неа зрачи токму таа, така да кажам, заразна позитивна енергија, што мислам дека и нашите гледачи, дури и преку нашите снимки, може да ја почувствуваат. Благодарам уште еднаш, честитки за Среќометар.